100 година, 100 пролеча да преболим, бол још веча. Ќе рече не толку познатиот легенде. 100 години се сепак многу, но и 100 епизоди не се за фрлање. Нашата екипа редовно, ревносно, со реципроцитет и разлика известуваше за настаните, згодите и незгодите што се случуваа во државава. Време е и од нив да чуеме што ќе кажат за стотката. 100-та епизода на Вчерашни не е заебанција. Реално е голем успех, али како да ти речам, ги пуштам дечкиве да се радуваат, нив им е, среќни се, задоволни се. Па, ја сам дошла из Београда због јучерашње новости. Схватила сам да е ово веома врло добар чекор за мене. Од кога започнав со Вчерашни ми се отворија многу врати. Ех, драг мој Борче, гледаш со верба до кај се стигнува. Ние до 100-ти спрат, тие до 100-та епизода. Мене ми се оствари сона. Додуша кошмарот. Ама ми се оствари. Шо ако стотка, бе? 100 епизоди ги водам, никој не плаќа, бе. Од најдобрата школа у МТВ, бе, со Бранка, со Тегов, со Беличанец. Да спаднеш да читаш најави за некои полуписмени таму некои. Овие немаат ни дозвола за работа, бе. Која 100-та епизода, бе? И мислам дека тука има некој проев и тоа е многу сериозен проблем. Ме боли кичмата. А знаеш ли како е на англиски ти 100 епизоди да кажеш? One 100 emissions. Ем ти држава и Вчерашни и Кире Печијаревски. Еве и сега дремам овдека 280 денара е доле. Кој ќе плати тоа овдека? Стотката шо ја слават? Али сум се заебала, ипак е ово мали пазар. Ајде, на пијац. Поздрав сви. Шо убав си вака румен. Може би е малку од винцето. Не, од вербата е, веруваш во здравје, во Бога, тој те чува, затоа си црвен. Немам шо да додадам. И вака можеш да кажеш, 100-та епизода, ме разбираш, поздрав за командирот. Да бидам искрен, не ми е нешто многу за озбилно работа. Ја чекам у Елем да ме примат на работа и кога ќе ме примат, тоа све ќе пропадне, ќе се распадне, така да. Али молим те. Ameno, Movistare, comintare, ameno, tifere, tifere, asino, asino, e, ameno. Понекогаш, Борче, си велам, дали си обичен клисар или си некој ангел од небово. Амин, амин. Да си жив и здрав, шо убав си вака румен.